Милионска штета предизвика априлскиот студ врз овошките во Малешевијата. Овоштарите се во паника. Годинава остана без рот и приход. Следите во сливите, на сливите водачи се некаде од 50 до 100% уништување. Тук и оревите. Оревите се некаде од 90 до 100%. Значи оревите се, значи, многу штета бидејќи се во фаза на реците. Не сакајќи да зборуваат пред камера, малешевските овоштари објаснуваат, иако исценирале така наречен димен чадор, палејки преку ноќ бали од слама за покачување на температурата, сепак не успеале да ги спасат овошките од тотално измрзнување. Затоа нивната проценка за штетата е најмалку милион евра. Агрономите објаснуваат што точно уништија ниските априлски температури. Кога се плочињата едно што туку за оформени или неоформени, штетата ќе биде огромна, 100%. Значи доволно е минус 1 степен на 1 до 2 да биде се уништено. Точно кога прашниците се уништени и веќе нема рот. Градоначалниците од Берово, Делчево и Пехчево на итен состанок објавија дека од 3 мај оштетените овоштари можат да поднесуваат пријави за штетите. Од страна на комисијата која е формирана од советите на општините, таа ќе биде испратен овој записник до владата на Република Македонија и сметам дека со направените проценки владата ќе излезе во пресрет на оштетените. Правилниот и редовен агротретман, започнат од есен, со исхрани и ѓубрење на овошките, е најефикасната одбрана од ниските температури, тврдат аграрните експерти. Со прихранување во пролето со таран, азотни ѓубрива и со 3 до 4 пати прихранување преко листовите со фолиарни ѓубрива кои содржат микроелементи, ја доведуваме билката без разлика која е. Во овој случај овошните насади во состојба да бидат отпорни и на суша, отпорни на ниски температури. Ваква глобална штета што опфаќа стотици хектари од слива и вишна, досега малешевските земјоделци не паметат. Ова е првпат априлски мраз пред време да им го обере родот.